Кражби се причина што 250 семејства од Штипска Лакавица немаат вода за пиење. Резервоарот од 50 кубни метри несовесните жители го користат за наводнување на нивите. Затоа, при денешниот увид во состојбата, директорот на јавното предпријатие Исар Хирезајков апелира. Апелираме до сите граѓани во местната заедница Лакавица да водата ја користат рационално, како не би дошло до ситуација да запре водоснабдувањето. Дополнително она што јавното предпријатие Исар, заедно во соработка со местната заедница Лакавица, ќе го направи во наредниот период, ќе го соприме водоснабдувањето во рок од 24 часа, како би се наполни резервоарот со вода, со што и притисокот во самото водоснабдителен систем би бил на задоволително ниво. Жителите се револтирани и денес капелираат предност пред нивите да имаат луѓето. И ги замолувам сите што наводнуваат со вода за пиење, да го тоа прекинат и оти водата не е наменета за наводнување, него за пиење и за брат и меѓе. А водата е за пиење, а не за ниве. Апелираме, значи, имаме и екипа од ИСАР, значи, у контрола тука, видеа дека има добро, мислам, дотурна вода, меѓутоа треба да населението да биде малку поотговорно према користењето на таа вода. Овој проблем не е само на Лакавичани, но и на целиот овдешен регион. Да, ова е проблем со сите села, каде што нерационалното трошење на водата доведува до проблем на сите жители. Затоа уште еднаш апелираме дека водата која ја снабдува јавното предпријатие ИСАР биде користена од страна на жителите во селските средини со рационалност, односно со домаќинско работење.